Подвижен рентген како донација од Јапонија доби Штипската клиничка болница. Апаратот првенствено ќе биде наменет за пациентите болни од ковид, но доколку и понатаму продолжи позитивниот тренд во намалување на бројот на новозаболени, истиот ќе се користи и на други одделенија. Овој апарат ќе биде дислоциран на друг оддел, каде што и натаму ќе им служи на пациентите, првенствено во одделот за ортопедија и травматологија. Во изминатите шест месеци повеќе од 90 рентген снимки беа направени со новиот апарат. Досега Штип има реализирано шест проекти финансирани од јапонската амбасада. Соработката не престанува овде, посочи градоначалникот на Штип. Се надевам дека со проектите со кои што ќе ги презентираме пред јапонската амбасада, ќе успееме да го подобриме начинот на живот на нашите сограѓани. Преку GGP програмата, во македонскиот здравствен систем Јапонија има финансирано повеќе од 3 милиони евра.